Владата тврди дека се е законски, опозицијата вели дека е матна сделка. Продолжува јавната кавга за изборот на компаниите кои ќе го вршат надзорот на изградбата на коридорите 8 и 10Д, потфат кој ќе тежи околу 1,3 милиарди евра. Министерот за транспорт и врски и директорот на јавното предпријатие за државни патишта денеска во мисија на дообјаснување на брифинг излегува со детали за целиот проект кој ќе го гради американско-турскиот конзорциум Бехтел и Енка, а надзорот ќе го предводи ИРД Инженеринг. Беа дадени на увид на новинарите сите документи, целата документација во однос на постапката за избор на консултант и надзор. Она кое што за нас е важно како држава и како влада е да патната инфраструктура, државните патишта, коридорите 8 и 10Д, час поскоро бидат завршени. Од четирите делници најскапа ќе биде она од Гостивар до Букојчани, долга нешто повеќе од 30 километри, која ќе чини 560 милиони евра. Патот Требенище Струга Ќафасан, долг околу 20 километри, ќе се плати 360 милиони евра. За изградбата на делницата од Прилеп до Битола ќе се потрошат 260 милиони, а за Тетово Гостивар 125 милиони евра. Објаснувањето зошто цените се значително повисоки од оние од претходните проекти е дека поскапела и работната рака и градежните материјали. Се е според законот, уверуваат надлежните. Имавме една многу транспарентна постапка за избор на правен трансакцијски консултант и за надзор на коридор 8 и коридор 10Д, каде што беше почитуван до крај законот за јавни набавки. После тоа имавме секако и подпишување на договор со Бехтел и Енка, каде што тој договор за нас, за јавното предпријатие, за влада и за сите нас е историски договор, каде што очекуваме коридорот 8 и коридор 10Д да ги изградиме за 4 години и 7 месеци. Опозицијата не мисли така. ВМРО ДПМН бара реакција на обвинителството во делот на изборот на конзорциумот што ќе го врши надзорот, клучен елемент за да се внимава на висината на цените на целиот проект. Јавното обвинителство да реагира, да отвори истрага и да побара запирање на работата на конзорциумот ИРД, ЕПТИСА, Електра Солушен Евроконсалтинг на коруптивна шема на Груби и Ковачевски со надзорот на изградбата на коридорите 8 и 10Д. Антикорупцијската комисија отвори предмет за компаниите што ќе го вршат надзорот, но тоа најверојатно нема да го одложи почетокот на целиот проект кој ќе стартува со делниците Тетово, Гостивар и Прилеп-Битола. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.